Привршува проектот за подобрување на функционирањето на канализационните мрежи на Берово и Пехчево, проект кој што ќе резултира со изградба на заеднички колектор и пречистителна станица во Берово. Еве, работите се веќе при крај. Ова е трета фаза која градежните активности ќе се одвиваат во самиот град Берово и неку се завршија населените места Смојмирово, Владимирово, се завршија работите во Пехчево и селото Чифлик и ни останува трета фаза и четврта фаза, тоа е изградба уште на еден колектор во туристичката населба Беровско езеро. Еве ќе искористам прилика и можност граѓаните, зашто сега се работи во Берово, да бидат пострпливи, да бидат по вака приемчиви кон самите изведувачи, зашто работите кои се работат го нарушуваат и режимот на сообраќајот, но мислам дека со реализирањето на проектот веќе ќе добиеме еден голем бенефит, значи улиците нема веќе да ни се под вода. Проектот се реализира преку ИПА програмата на Европската Унија, а е во вредност од 4 милиони евра. Истиот се очекува целосно да биде завршен до крајот на оваа година. Проектот е финансиран преку ИПА програмата, преку Министерството за животна средина и просторно планирање, заедно со Општина Берово. И вредноста на самиот проект е некде околу 3 милиони и 800 илјади евра. Се надевам дека до крајот на оваа година ќе биде завршен проектот и сите потоа ударни дупки кои се направени со самата изградба на канализацијата ќе бидат санирани, т.е. ќе бидат покриени со асфалт. Инаку Европската Унија преку ИПА програмата досега во Република Македонија за вакви и слични проекти има вложено околу 100 милиони евра, а до крајот на 2020 година оваа поддршка се очекува да изнесува близу 115 милиони евра.